Премиерот Зоран Заев потврди дека бил жртва на двајца руски комичари, Владимир Кузенцов и Алексеј Столаров, кои на социјалната мрежа YouTube поставија аудио снимки, во кои тој наводно разговара со генералниот секретар на НАТО Јен Столтенберг и поранешниот председател на Украина Петро Порошенко. Во двете аудио снимки Заев разговарал преку мобилната апликација WhatsApp, а додека тој разговарал, до него седел негов советник кој правел записник од разговорот. Комичарите досега се јавувале најпрво во владата на Република Северна Македонија и барале телефонски разговор со Заев, а откако ќе договореле термин, се слушале со него лично. Секако покрај споменатите има уште многу председатели на држави и други јавни личности, како што е Кличко, гувернерот на Калифорнија, председателот Јункер, Лукашенко, Ники Хейли, Џуканович и многу други. Почитувани медиуми, во еден дел на објавените телефонски разговори се извршени сериозни интервенции и се ставени во контекст кој не е автентичен, поради што се извлекуваат невистините заклучоци. Таков е објавениот дел за прашањето на Македонската православна црква. Тоа е дел од разговорите во која е направена интервенцијата. Таму јас единствено зборувам за мојата пределба МПЦ да добие автокефалност. Исто така, никогаш не бил спорен, ниту скриен мојот став со давање на конкретни придонеси и подршка на МПЦ дома и во странство. Премиерот Заев вели дека целата ситуација е непријатна што паднал во мрежата на двајцата манипулатори, но дека тоа е лекција за војднина да се превземат и дополнителни мерки на заштита. Иако, вели Заев, голем дел од разговорите со некои политичари ги правел во лична комуникација, зашто го наведе пример поранешниот премиер на Грција Алексис Ципрас. Она што можам да го кажам е дека прифаќам, дека сум жртва на мојата отвореност и постојана достапност за сите. Јас сум на постојана отворена линија со сите наши стратешки партнери, како и со граѓаните. Тоа е така само заради тоа што за мене секогаш врвен приоритет се интересите на државата и на граѓаните. Сепак, овој случај потврдува дека ќе биде необходно да се преиспитат и да се преименуваат сите протоколи за безбедна комуникација, иако овој случај укажува дека тие се постојано на удар и на инвентивноста на господарите на организираните напади против земји членки на НАТО и против земји со евроатлантски аспирации. Заев тврди дека во разговорите не открил никаква државна тајна и дека во јавноста било испратено и соопштение за разговорот со лажниот Порошенко.